Стотина полицајци и полицајки од истокот денес на спортските терени во Виница си ги одмерија силите во повеќе вештини во рамките на традиционалните синдикални игри. Учествуваат полициските станици од Свети Николе, Пробишти, Берово, Делчево, Кочани, Штип и Виница како домакин. Учествуваме во дисциплини фудбал, стрелаштво, што е наменето за жени, атлетика наменето за жени, исто пикадо наменето за жени и шах комбинирано, мажи или жени. Така. Игрите се со ревијален карактер? Со ревијален карактер. Наградата за најдобрите во секоја категорија нема да изостане и годинава. На крајот на летото, односно септември, од сите 8 сектори кои што имат освоено први места, се среќаваат у комплексо Билјанин извори Охрид. Така, како награда? Како награда, 2-3 дена е престојо таму, се дружат, играт исто, истите игри што ги играме тука, играт и таму. После надпреварите, дружењето и забавата на полицијата од истокот продолжи во Мотел Слив, а не изостана и подршката од јавните институции, солидарност и локалната самоуправа, како и од неколку приватни спонзори.